Општина Тетово од сега ќе биде надлежна за двата стадиона и спортскиот центар заедно со недоизградената спортска сала. Денес министерот за локална самоуправа Тахир Хани и заменик министерот за транспорт и врски Џелал Бајрами ја пренесоа одлуката на владата на градоначалничката Теута Арифи. Разговаравме за една многу битна одлука за општината Тетово, а тоа е поминување одлуката на владата за давање на согласност да спортските објекти да поминуваат на менаџирање на општината Тетово. Се работи за четири објекти кои досега не беа во менаџирање на општината. Ние како општина, значи, ќе објавиме одма повик за физибилити студија за развој на овие објекти и секако можноста за наоѓање на инвеститори, истите да се ревитализираат и истите да бидат користени од страна на граѓаните. Меѓу другото, секако разговаравме и за менаџирањето со градежното земјиште, кое исто така општината Тетово го има во рамки на своите авторизации, и сакам да ја искористам приликата да се заблагодарам, значи, до министерот, до заменикот министер, до колегите, значи, во владата, кои апсолутно со оваа одлука дадоа една голема можност како развој на општината Тетово и една голема можност за граѓаните на општина Тетово кои имаат право и заслужуваат да имаат функционални спортски објекти. Општина Тетово ќе одлучи дали спортските објекти ќе ги даде под концесија на трето лице или сама ќе менаџира со нив со цел подобрување на спортскиот живот на граѓаните. Разговаравме по однос на нејзината иницијатива до јавното претпријатие со управување со спортските објекти сопственост на Република Македонија, иницијатива која што дава можност општина Тетово да го развие спортот во општина Тетово и да во таа насока секако дека владата на Република Македонија донесе одлука, со таа одлука ја дава на управување овие спортски објекти, со можноста општина Тетово да може да воспостави и јавни партнерства со некој субјект кој ќе покаже заинтересираност да управува со овие објекти. Но ова е можноста и се дава на општина Тетово, но секако дека градоначалникот на општина Тетово со советот на општина Тетово можат да одлучат дали тие сами ќе управуваат и ќе го развијат спортот во општина Тетово или ќе воспостават јавно партнерство со некој друг субјект во насока на креирање на спортот во општина Тетово. И ние, како што наведе и градоначалникот, значи госпоѓа Теута Арифи, општина Тетово управува со градежното земјиште, една добра можност со градежното земјиште да креира политика со можноста сите бизнисмени, било тоа од земјава или надвор од земјата, да можат да инвестираат во интерес на самите граѓани. Четирите спортски објекти во Тетово претходно беа под надлежност на јавното претпријатие за стопанисување со спортски објекти, кое ги имаше дадено објектите под концесија. Како што потенцираше денес Арифи, меѓу другото постои договор за да се хармонизираат односите со претходните концесионери, по веќе донесената одлука стопанисувањето со спортските објекти да го преземе општина Тетово.